Врвови за метод фидер риболов. Врвовите доаѓаат со метод фидер трските доаѓаат во едни вакви туби. Обично со секоја фидер трска доаѓаат по 3 врва со различна јачина, нели? Врвовите се направени воглавном од карбон денеска, постојат и фидерни врвови, односно така речени врвови од стаклени влакна, кои што популарно кај риболовците се нарекуваат фидерни врвови, меѓутоа тоа не е правилен износ, за фибер уствари во превод значи влакно. На не е име на самиот материјал, значи самиот материјал е фиберглас, односно од стаклени влакна, меѓутоа тие се многу тешки, многу се виткаат, не се баш прикладни и се помалку и помалку се среќаваат денеска во фидер риболовот. Обично се уште можете да ги најдете кај некои трски од пониска класа. Во главном, трските од средна и висока класа доаѓаат со карбонски врвчиња. Тие врвчиња се обележени со различни ознаки. Овде во раката држам 3 врва од една иста трска, кои што имаат различна јачина, односно како што, не знам колку може да се види, пише од 2 ОЗ, 3 ОЗ и 4 ОЗ. Ќе доближам да се види. Значи, што значи 2 ОЗ, 3 ОЗ и 4 ОЗ? ОЗ е скратеница за ознака од англискиот систем на мерки, кој што означува унца. И една унца по својата тежина е еднаква на 28 грама, што значи дека овој врв од 2 унци е 56 грама. 3 унци ќе дојде 84 грама и така натаму. Кој како ги бележи врвовите, односно бојата за одбележување на врвовите не игра некоја голема улога, затоа што нема некоја сиопшто прифатена номенклатура, него секој си ги фарба онака како што сака. Значи има и зелени, можете да видите, има и шарени врвови. Кој како сака, апсолутно, значи од тоа немојте да се водите. Што е битно да се знае за врвовите? Како да изберете сега од овие 3, јас сум купил трска, нели? Имам 3 различни врва, 2 ОЗ, 3 ОЗ и 4 ОЗ. Како да го изберам правилниот врв? Со кој врв да фаќам денеска? Еве денеска колку што може да се види е мирно, нели? Нема ветар, нема ништо. Со кој врв да фаќам јас денеска? Еве јас сум денеска со 100 грамец, 4 метра 100 грама трски и ова се 3 врва, од кои што еден треба да изберам за денешниот риболов. Ако е вака мирно и ако не ловам многу далеку и многу длабоко, би избрал врв од 2 ОЗ. И сега ќе објаснам зошто. Што е всушност врвот? Врвот е всушност индикатор. По 90% од својата неговата работа е индикација на удар, односно тоа ви е исто како пливка или тапа во риболовот. Значи, тапата е индикатор, нели, вие фрлате и гледате тапата тоне, давате контра и ја закачувате рибата. Истото и во фидер риболовот. Нели, вака, кога ќе се свитка врвчето, нели, натегнато е оно вака, стои и врвчето кога ќе се свитка, и значи дека имаме удар и даваме контра. Тоа е 90% од неговата улога. Значи, врвот воглавно служи како индикатор. Сега, постојат две струи, да речеме во фидер риболовот, кои што се противречни една на друга. Едната вели дека врвот освен индикација на удар нема никаква друга улога во фидер риболовот, а другата група вели дека не е баш така, односно дека врвчето не е многу, но со мал процент учествува во фрлањето, односно припомага при зафрлувањето и одработува дел од работата при зафрлувањето и водењето на рибата. Јас сум присталица на оваа втората теорија, да речеме хранилка од 40 грама, која што воопшто не е тешка, да речеме, за врв од 2 унци, нели? Многу полесно се фрла со врв од 3 унци и подалеку, отколку со 2. Значи, врвот сепак учествува колку толку, повеќе со својот долен дел, нели? Со долниот дел овдека, со појакиот долен дел. Според мене, нели? Меѓутоа 90% од улогата му е индикација. Сега, како да одберете правилен врв? Колку ловите поблиску? Колку поблиску ловите? Колку ловите поплитко? И помали риби ќе изберете помал, односно послаб врв. Колку ловите подалеку? Со потешки хранилки. Треба подалеку да фрлите подлабоко, толку ќе изберете посилен врв.
Еве јас денеска на пример ќе почнам со врв со 3 унци, иако да речеме времето е мирно. Зошто? Затоа што прво мислам дека ќе треба да фаќам на некоја далечина од 60-70 метра, а за да фрлетам таму ќе ми треба тешка хранелка, сигурно едно 50 грама плюс храна. Значи со врвот од 2 унци ќе се мачам. Втора работа е што е длабоко, нели? Кај е проблемот? Кога е длабоко и ако ловите со слаб врв, да речеме од 1 унца, од 2 унци и така натаму, вие кога ќе затегнете, додека затегнете тоа, додека пропадне, врвот ќе се свитка еве вака. Буквално вака. И тој повеќе не се витка. И како вие ќе приметите дека рибата удира? Таа, поготово ако се помали риби. Таа удира, ќе влече, ќе онеди, или во најмал случај ако тргне кај вас, па врвот да се олабави наеднаш, па тоа ќе видите дека нешто се случува, нели? При контра исто, ако фаќате на пример далеко со тешка хранилка и длабоко, имате на пример удар. Овој врв е мек, вие кога ќе контрирате, тој дополнително уште повеќе ќе се свитка. Хранилка, додека кога ќе ја контрирате, ствара огромен отпор од длабочина. И касните со контра, касни целата трска, касните вие, што е резултат? Или ќе изгубите рибата, односно нема да ја закачите, нема да ја контрирате, или ќе ви се откачи во текот на ловењето. Затоа врвот секојаш треба да се прилагодува спрема тоа кај фаќате, колку далеко, колку плитко, какви риби. Исто кога дува ветар, треба појак врв. Зошто појак врв? Затоа што ако прво по мек врв, тој се клати на ветар, значи има вибрации и вие нема да приметувате која ќе ви удира рибата, тој вака ќе се тресе цело време, ќе вибрира, нели, нормално. И како второ, при ветар ќе треба да се користат потешки хранилки, за да можете да го сечете воздухот и да не ви прават многу мев при зафрлување. За потешка хранилка ќе ви треба потежок врв. Сега, што значи ова? 2 унци ако пишува и 56 грама кој што значи. Тоа не значи дека вие максимум што може да фрлите со ова врвче од 2 унци дека е 50 грама хранилка, да речем, или 60. Не. И 100 грама хранилка да фрлите, нема ништо да се случи. Врвот нема да се скрши. Значи врв се крши, пак ќе споменам, не знам по колку пати, само доколку ви се заплетка овде. Значи доколку овде ви се заплетка на врвот вака. И па вие фрлите, нели, при фрлање не видите дека е заплеткано и врвот ќе пукне. Или втора варијанта, кога веќе сте извадиле, нели, ви се заплетка конецот и вие почнувате да намотате со цел да ја соберете хранилката, тогаш врвот се витка вака навнатре, кој вие ќе почнете да моткате, прави кругче практички, пошто, нели, овде е замотано и вие кога го мотате и тој тука ќе пукне. Само во тие два случаи врв не се крши од фрлање. Значи постојат и потешки врвови, овде имам врв од 6 унци, од 5 унци, пардон. Тој врвот е од 5 унци, пишува карбон 5 унци. Значи има разни врвови овдека, има врвови од 6 унци, 7 унци. Тие се воглавном за трски кои што ги имам од 180 грама за екстремно далеко фрлање и за тешки хранелки, и овде има неколку врва од трската од хеви, екстра хеви фидерот за прехранување, меѓутоа јас овде све што имам, тие се претежно за крап, нели, за ловење на крап, тие се од 2 до 7 унци. Значи, овие што ловат и поситна риба, да речеме караши, така натаму, тие имаат и врвчиња од 1 унца, од пола унца, 1,5 унца. Што треба уште да се каже? Ги гледате англичаните и клипови од Англија, ќе видите дека тие фаќаат со некои врвчиња од 1 унца, пола унца, максимум унца и пол крапови на нивните води. Совет ми е да не ги прифаќате нивните совети. Зошто? Затоа што треба да имате во обзир една главна разлика, односно една главна одлика на водите кои што се во Англија, водите кои што се кај нас на Балканот, во Македонија и општо. Во Англија вода од 3 метра се сметра за длабока вода. Кај нас практички ти немаш вода кај што можеш да фаќаш на 3 метра, многу ретко. Значи дури на најмалите, да речам, рибници има длабочини од 4, 5, 6 па и 7 метра. Овдека на Мавровица има и по 11 и по 12 метра. Овдека, например, сега на 30 метра далечина, да речеме, е 4 метра длабоко. Колку е подлабоко, нели? Толку појак врв ке ви треба. Зошто? Затоа што ќе треба малце потешка хранилка, таа побрзо да потоне.
за да можете од длабоко кој ќе контрирате, нели, ако ставите мек врв, рековме, тој многу ќе се витка, ќе касните со контра. Значи ќе ви треба појак врв, значи да речеме 2 унци, 2,5, 3 унци и така натаму и така натаму. Да заклучиме. Врвовите како врвови. Колку поплитко фаќате, колку помали риби, колку е поплитко, послаб врв. Колку фаќате подалеку, подлабоко е, нели, ветровито е, лоши се условите, ќе земете појак врв. Се разбира, ако морам сега, например, да речеме летно време, има многу рибари, има притисок на вода и јас треба да фаќам на некои 90-100 метра, јас треба да земам 180 грамец и да ставам 80-90 или 100 грама хранилка, да наполнам со храна и да фрлам на 100 метра. Јас тоа не можам да го направам со врвче од 2 унци, не дека ќе се скрши. Меѓутоа трската ќе стои право, а врвот ќе стои вака како без веза ќе изгледа. Нели? И ќе имате потешкоти и при фрлањето нормално. Значи тогаш ќе става врв, се знае, од 4 унци. Па зависи ако е ветровито и од 5 унци ќе става врв. Прилагодувајте ги и одбирајте го вистинскиот врв во вистинско време, затоа што, верувале или не, како што спомнав, одбирањето на погрешен врв во погрешни услови може да ви донесе и неуспех во риболовот. Односно, да имате, можеби вие ќе имате удари, но ќе имате малку слаба реализација, нема да вадите риби, или ќе ви се откачуваат. Или пак да речеме, ако ставите вие 5 унци врв, а ловите на 40-30 метра од обала караши, нели, на некоја вода, вие нема да ги фатите. Зошто? Затоа што тој од врв, еве го, од 5 унци, тој не се витка. Тој карашот кој ќе удрите, вие нема да осетите кога ќе, нема да има никаква, апсолутно никаква сигнализација нема да има на врвот. Одбирајте правилно врв, спрема услови, и спрема време, место и каде фаќате и како фаќате, и уште една работа. Не се обидувајте да прилагодите врв кој што е од друга трска на трска која што веќе ја имате. Зошто? Затоа што обично тоа завршува трагично, или по врвот, или под самата трска. Врвот е направен, идеално е склопен и е направен и издизајниран да се вклопува во самата трска, односно да биде една целина од трската. Значи тој обработува прв и после натаму продолжува телото на стапот. Практички, кога зафрлуваме, нели, тој се витка, рековме, индикатор е многу малку помага при зафрлувањето, остатокот го одработува кичмата на стапот, односно на трската, значи долниот дел, бланкот го одработува останатиот дел. Меѓутоа, тој е споен во една целина. Не можете вие да речеме 80 грамец, ви се скршиле сите врвови, ај сега имам, еве, 5 онци врв од некоја друга тршка и ако не влегува, малце ќе го стругнам, нели, ќе го напасувам, ќе влезе и супер ќе ми биде, ќе пецам. Не, нема да пецате, зашто таа трска од 60 или 80 грама не е наменета за овој врв од 5 онци, не е наменет за таа трска. Трската ќе ви стои вака право како дрво. Значи нема да имате никакви индикации, нема, апсолутно тешко ќе зафрлате, значи апсолутно не одговара едно на друго. Тоа е тоа. За употреба, односно какви фидер врвови да одберете при риболов на река нема да споменам, затоа што јас на река скоро и да не ловам, поготово не со метод фидер, со корпа да. Можеби ќе пробаме летово, ќе видиме. Се надам дека помогнав при избор на врвови за метод фидер, односно да го изберете правилниот врв во одредени услови на риболов, а вие пишете во коментари како вие ги одбирате вашите идеални врвови за метод фидер риболов според условите на риболов. Обавезно пишете во коментар.